Новоулично разбойништво во Штип, овој пат Друмски Арам, ја нападнал 61-годишна Штипјанка. Немилиот настан се случил вчера околу 19 часот на улицата Партизанска во Штип, во близина на автобуската станица. Додека се движела по улицата, разбойникот и пришел на жената од задгрб и откако не успел да ја украде ташната, ја фатил за вратот и насила и го скинал и украл златниот ланец, а потоа побегнал, информира денеска од полицијата. Страшно е. И ризично е да носи со тебе пари. Тоа не навика, загрижува пензионерите. Па тоа е страшно, ја не би сакала да ми се случи тоа на мене на улица. За например, вие сте женска, ја може да ве совладам, зимам ви ја ташната и бегам, не може да ме стигнете. У тај смисло сакам да кажам дека се они нападјат, знаат, многу са лукави, многу са итри краците. Они са крити, секој пат ги е било и ќе си има пак, ама ние треба да се штитеме. Тие се многу страшни, освен што материално и психички делу на оно што е ограбени. После имав страф за движење, еве за вадење на последните пари од банка, од... мислам дека се страшни. Ова е втор разбойнички напад на улица за кратко време пријавен во Штипската полиција. Пред само неколку дена разбойник ограби 16-годишно девојче. Ја пресретнал на улицата стоја на рибата и на дрзок начин и го украл мобилниот телефон. Притоа ја повредил удирајќи ја по лицето. Сторителот се уште е непознат за полицијата, која е во потрага и по разбойникот што вчера го извршил разбойништвото врз 61-годишната жена.